Пратеникот во Собранието на Република Македонија од изборната единица 3 од редовите на ВМРО ДПМНЕ Иван Иванов на денешната пресконференција информираше за изгласаниот и донесен закон со кој се предвидува започнување на проектот за изградба на новотрасиран експресен пат Кочани Штип, закон кој бил усвоен на вчерашната 71-ва пленарна седница на Собранието на Република Македонија. Како пратеници од пратеничката група на ВМРО ДПМНЕ, го изгласавме и донесовме законот со кој се предвидува започнување на проектот за изградба на ново трасиран експресен пат Кочани Штип. Неговата изградба ќе биде со напредни и современи технички елементи кои целосно ќе ги задоволуваат сообраќајните и безбедносните стандарди. Со изградбата на новата делница, всушност ќе значи дека Кочани Штип меѓусебно ќе се поврзат со пат со ширина од над 11 метри. Овој експресен пат ќе овозможи зголемен проток на возила, како и зголемување на сегашната брзина на движење до 120 км на час. Исто така, важно е да се напомени дека со изградбата на овој експресен пат, Кочани ќе се поврзи со автопатот Штип Скопје, што уште повеќе ја зголемува неговата важност и дополнително го потенцира значењето за граѓаните на општина Кочани и Кочанско. Со изградбата на оваа делница, сигурен сум дека ќе се исполнат условите за засилување на економијата, како и за поефикасен транспорт на луѓе и на добра. Изградбата на овој пат директно ќе ја зајакне интеграцијата на земјата во регионот и во Европската унија и ќе допринесе кон намалување на трошоците за логистика и подобрување на мобилноста на населението, но и ќе го олесни пристапот до нови пазари. На овој начин, досега создававме и ќе продолжиме да создаваме поволни услови за нови инвестирања и од домашни и од странски инвеститори, кои имаат огромно значење како за Република Македонија, така и за граѓаните на нашата држава. Јас како пратеник и представник на Кочани во Собранието на Република Македонија би сакал да истакнам дека овој проект представува еден од најважните и најголемите проекти за Кочани, бидејќи со него нашата општина ќе добие едно модерно и квалитетно инфраструктурно решение кое ние сите го чекавме со години. Од тука, јас би сакал да изразам големото задоволство и слободно можам да ви кажам дека реализацијата на овој проект представува реализација на уште едно ветување кое го дадовме на кочанчани. Докажуваме дека тоа што ќе го ветиме, тоа и го исполнуваме. Развојот на економската инфраструктура и понатаму останува најважниот начин за подобрување и унапредување на животниот стандард на нашите граѓани и од тие причини пратеничката група на ВМРО ДПМНЕ секогаш ќе поддржува и силно ќе стои за вакви и за слични проекти. На крајот од пресконференцијата, пратеникот Иван Иванов од редовите на ВМРО ДПМНЕ истакна својата безрезервна поддршка за проекти како овој или пак слични на овој, бидејќи, како што рече, како представник на кочанчани во Собранието на Република Македонија, ќе ги бранам и застапувам интересите на партијата и на граѓаните кои ме избраа.